Законот за облигационите односи е клучниот закон кој го дава целосниот одговор на ова конкретно прашање. Кога станува збор за жирант, според Законот за облигационни односи, можеме да кажеме дека се предпоставува дека тоа е гаранција на кредитобарателот дека ќе го исплати целокупниот долг кој што го побарува од кредитобарателот во случајот банката. И сега, тоа значи дека одговара за целосниот кредит кој што е подигнат од банката, освен доколку има некои ситуации со кои што му е намален во определен обем или постојат некои други можности за намалување на кредитот. Кога станува збор за жиран, тоа значи дека тој е должен да ги надомести потребните трошоци што ги направил доверителот кога превземал побарување на целокупниот кредит, а исто така жирантот е должен да го надомести делот во случај кога станува збор за дел од имотот на наследникот што го наследил и значи одговара во вредност, наследникот нема да одговара за кредитот во вредноста на делот кој што го наследил. Е сега во секој случај како и да е, тоа не значи дека жирантот не е во ниту еден случај не е обезбеден. Согласно Законот за облигационни односи, жирантот може, има право да побара од должникот, односно од кредитобарателот, да му го надомести целокупниот износ кој што тој го платил, гарантирајќи го износот од подигнатиот кредит. Во пракса можеме да зборуваме за настанат долг во тој однос каде што е вклучен жирантот. Меѓутоа, за да настане утврдување на долгот, потребно е да се покрене судска постапка. Судската постапка за утврдување на долг се покренува со поднесување на тужба до надлежен основен суд. Целата постапка се покренува со согласно одредбите на Законот за парнична постапка и во овој случај е многу битно, бидејќи станува збор за повремени и периодични давања, да се внимава на одредбите кои што се однесуваат за застареност на побарување. Исто согласно Законот за облигационни односи. Значи, сумирано, во овој случај, утврдување на долг се прави во парнична постапка пред надлежен суд со поднесување на тужба согласно Законот за парнична постапка.